Почитувани гледачи, почитувани земеделски производители, добро дојдовте во првото издание на Агроспектар во новата 2024 година. Како што е редот, да посакаме плодна берикетна година и успешна за земеделските производители, за оние луѓе кои што произведуваат храна, а знаеме дека храната е најважна за обстојба на човекот. Да не се повторат проблемите од 2023 и од предходните години, туку да се има пласман, квалитетно производство и добра цена за произведеното. Агроспектари во оваа година ќе ги следи состојбите во аграрот, секогаш ќе ви информираме и едуцираме за да имате квалитетно земеделско производство. КТВ телевизија соработката и во оваа година ја продолжува со нашиот стручен соработник професор доктор Исто Вучков. Тој е заедно со нас во студиото. Добро ми дојдовте, професоре. Добро ве најдов вас и редовните гледачи на КТВ телевизија. Увертирата која дадовте секако заслужува внимание. А јас се придружувам кон тоа, бидејќи е прва емисија од 2024 година, на сите редовни гледачи, а посебно на земеделските производители, бидејќи ова е едукативна емисија наменета за земеделците, им посакувам среќна нова 2024 година, да биде пред се со добро здравје и во земеделското производство има една терминологија да биде берикетна. Тоа значи да биде подобра од предходната, за кој рековте дека оние временски тектонски пореметувања обусловија да се изгуби голем дел од производството. И што е најважно, таа е прва емисија од јануар месец, а јас имајќи го големото искуство точно со земеделските производители и контактите, велат професоре, ово е најдолгиот и најтешкиот месец во годината. А тоа го зборат од причина, со една сласт, со едно задоволство, бидејќи јануар месец ја декларира Македонија со тие традиционалности. Месец бидејќи, на празниците. Токму, месец на празници, вика, не истоштува, но тоа е слабко тоштење и контакти со своите близки по однос на онаа што после нова година, нели, доаѓаат божичните празници. После тоа доаѓа стара нова година. Доаѓаат водици, Свети Јован, Свети Вашил и празници точно во јануар месец се најмногу и тука, викат, фондот тука ни се празни, но тоа е со задоволство, бидејќи сепак тој месец и активностите во земјоделието се на минимум, а од друга страна и таквото нешто традиционално ја јаче, го јача оној македонски дух по однос на обстојбата, за која нешто многу тие знатижелци или политиканти, да ги кажеме, зборат, ја продадува државата, ја продадува тоа. Тоа се се дневни политички лоши работи, кое нешто, јас ке речам, духовната македонска вистина никогаш не може да биде побиена. Тоа го искрено и од дното на душата зборам, затоа што јас имам својата возраст, кога турчинот бил 5 века тука и македонецот обстанал и војни и се поминало и сега кога дојде на осамостојувањето наместо кохезичност, тука се јавуваат партијски политиканти кои ја разединуваат Македонија, тоа што е останато, и ја разнебитуваат. И тоа е циркус за лична интерес. Тоа е лошата работа. Так, ке се вратиме... Денес сме со четвртиот ден од годината веќе, и денот, морам да кажам, бидејќи ги пратам тие работи повеќе од 40 години, денот е веќе 5-6 минути подпораснат, и од веќе овој ден, ова недела, тој ќе почне да се зголемува, а со тоа ќе почнат да се зголемуваат и активностите кај земеделските производители, кај лозарите, кроењето и претегнување на жица, обработка на почвата, а карактеристично е да спомнеме дека Струмичкиот регион, кој важи за еден од градинарските региони, веќе има интензивен почеток на најраното производство.
Што значи тоа? Лјутата пиперка веќе е расадена на стално место. Бидејќи во Банско имаме топла вода, таа веќе бележи цветење и почеток на формирање на пиперчиња. И на крајот од јануари ние веќе ќе имаме берба на лјута пиперка од оваа година. Зелката е веќе расадена и, значи, активностите полека почнуваат во новата производна година. Но, морам да бидам искрен, тоа што го збориме не е тоа да внесеме некаков песимизам, но мора да ја почувствуваме она анемичност по однос на негрижата према аграрот како стожер кој треба да биде базичност за обстојбата на Република Македонија. Го слушам вчера Деспотовски. Ве молам, странскиот партнер кој доаѓа во Македонија, тој не доаѓа за да донесе допринос на Македонија. Тој има некоја девиза дека има ефтина работна рака, субвенционирана од државата и демек ќе запости 7000 млади луѓе. А треба да се вратиме на суштината, да бидеме едуцирани во производство на стандардизирана, квалитетна органска храна за европскиот пазар. Меѓутоа, никој не ќе да произведува земјоделски производ. На тоа поле воопшто не се размислува. Тоа е трагедијата за мене лично како стручњак, не да бидам пристрастен за тоа. Зошто младите не прифаќаат земјоделство да работат, туку прифаќаат други работи? Или па да заменат од држава? Не се мотивирани. Едноставно, пристапот кон тоа е секогаш анемичен, спорадичен и формален. А не суштински, примерно, млад брачен пар, да му се даде една оранжерија од еден хектар со сите услови, да го плаке за 30 години. Јас гарантирам, струмичкиот регион, тие што се останати, сите ќе прифатат да произведуваат стандардна, квалитетна храна за европскиот пазар. Наместо тоа, се случува, јас сега гледам, тоа е трагедија на нашето време, лично за мене како стручњак. Пред 2-3 години се отвори Агрокор. Поради низа околности, а најмногу према нестандардизирано производство, неквалитетно производство, без обзир на примена на пестициди, на ѓубрива, ние добивавме шаренолико производство. Тоа не е интересно за откупувачите. На онај калибратор, воопшто прва класа производство, имаше многу мали количини. И Агрокор пропадна. Сега, наместо да се вратиме кон базата, да ствараме стандардизиран производ, па тек тогаш центарот да откупува, ние одеме обратно. Се дава 15-20 милиона евра за тој откупен центар, што ќе откупува, пак истата работа ќе стане на неквалитет и нестандардизиран производ. Значи, недостасува едукацијата на производителот да не прска без потреба, да не фрла ѓубра без потреба и, што е најважно, да се потенцира суштината да се забрани било каква трансформација на првокласно обработливо земјиште во градежно. Тоа е трагедија со бројните индустријски зони што ќе ја кошта Република Македонија многу. 2023 година во поглед на времето не беше наклонета кон земјоделското производство, а тоа е случај и изминатите неколку години. Зима е, меѓутоа се уште имаме температури кои што достигаат до околу 20 степени. Што се случува повторно или ќе се пресликаат проблемите од 2023 со недостаток на влага во почвата, недостаток на вода во хидроакумулациите, веќе Тиквешката акумулација, Тиквешко езеро е веќе празна. Тоа што го зборевме лани го имаме и оваа година. Има ли најави за некакви поинтензивни влажни бранови или сепак ќе имаме зима која што веќе навикнавме дека ќе ја имаме? Точно е тоа што рековте. Евидентна е, бидејќи 40-тина години го следам времето, евидентна е тектонска промена на времето. И последните 2-3 години ни имаме одстапувања, и тоа големи одстапувања, по однос на нормалните временски услови кои ги имавме. Вие гледате и сами до сега, есенско-зимски, до сега браните требаше да бидат полни. Од годините тоа се случуваше.
Сега сите акумулации се на технички минимум. Не само кавадаречката, струмичката, мантово, пајурци, комплетно сите брани се на технички минимум од големите недостатоци на вода. И карактеристично е тука да кажеме дека се родија многу такви квази хидрометеоролози со различни прогнози. Еве, една од сигурните прогнози на европско ниво беше дека пред нова година ние требаше да имаме најмалку 50 на сантима снег. Тие го промашија тоа, тоа падна кај, на шапка, мислам, 80 сантима имаше. Ај, тука имаме на кожув висока снежна покривка. На високите ме. А тука немаме буквално ништо. И сега, последниот наш чин на надеж е дека, еве, сега седми сме Божик. После божичните празници, таа е европска хидрометеоролошка врвна и добра квалитетна прогноза, дека ќе имаме еден ладен бран со добри врнежи од снег, дожд и температури кои ќе паднат длабоко под нулата, дали 10-15 степени. Дали тоа ќе биде така, останува да видиме. Во секој случај, еве сега, нашите властодржци, посебно Министерството за земјоделие, кои тоги има куп луѓе што не знаат што работат, треба да има одреден проект по однос на едукација на земјоделецот и обичниот граѓанин за рационализација на водата, рационално користење на водата. Тоа го нема. Или обрат, или другото, за оние собственици на површини, во такви сушни услови, да направат примарна, секундарна и терцијарна одводна мрежа. Ако дојдат обилни врнежи, дима каде да замрзне, автоматски ќе стане поплава кај нас, бидејќи мрежата што треба да се отседува водата и да оди во примарната мрежа, е катастрофална, каде што нивите, тепајки се дали бракја, дали комши за браздата, а тука треба да биде канал на отседување на водата и нивата да биде прилагодена за обработка на почвата. Наместо тоа, тоа е се стравнато и тука, кога заврне дош, тука водата не се отседува. И ако има нешто посадено, останува круг со анаеробни услови за уништување на растенијата и коренот, појава на некоја болест и ред други штети што настануваат, што се евидентни. Сето тоа е од оној несоответен принцип. Бидејќи Министерството за земјоделие мора да свати дека екзистира од грбот на тој земјоделски производител. И целото министерство со ресорите треба да биде во функција на едукација на земјоделецот од кој се очекува да го наполни буџетот. Наместо тоа, тука има тампон зона меѓу Министерството за земјоделие, си има своја политика, стопанските комори, пет кои изникнаа, и они си имат своја агенда. Сето тоа индивидуално делуваат, а не се свесни дека таа стопанска комора постои ради тој земјоделец. Да се створи производ и таа да го понуди со друга држава да има продажба на ова. Министерството да има служби како што ги има формално правно, да го едуцира земјоделецот, да не фрла ѓубре без потреба, да не фрла препарати без потреба, што се два важни услови за стандардизирано производство. Е, кога ќе го имаме тоа стандардизирано производство, тогаш нека дојде тој откупен апарат со сите калибратори, со сите нешта. Зашто? Ке имаме, како во Холандија, од една семка домат, ти има 25 китки по 6 плода, со уедначена боја, уедначен квалитет, и тука има 98% прва класа.
Така. Еве, во интерес на едукацијата, ќе говориме на тема употреба на нематоцидите. Многу често се греши, многу често се користат и тешки отрови. Еве да слушнеме, зашто се користат нематоцидите и дали секогаш треба да бидат во употреба? Морам да кажам дека ова емисија, која подолго време трае, која вие водите заедно со мене, имавме употребата на фунгицидите, на инсектицидите, воопшто на пестицидите. За нематоцидите, тоа ќе го кажеме како прва емисија во оваа година, ќе кажеме дека се работи за најопасните отрови во општо во фитофармацијата. Тоа го одговорно тврдам, бидејќи точно докторирав на тие нематоди, и тие отрови се лесно достапни. Тие отрови беа ептен лесно достапни. Во свое време метил бромидот, ако се сеќавате, во тутунската индустрија го потребуваа за дезинфекција на леите. Но тој беше и инсектицид, и нематоцид, и хербицид, и фунгицид. Имаме стерилна почва. И сега, Европската заедница го долови тоа, дека настануваат големи штети од тие отрови и тоа е чин за поздравување, каде што сите отрови од прва група, бившиот базамбит, фурадан, мокап, вајдат, метилбромид, сите тие беа забранети. Сите се забранети за употреба, бидејќи носеа големи штети по човековото здравје кој го применува, по консуматорите и на крајот по целата животна околина. Ги имаме уште овие забранети средства? Тие се забранети средства, влегуваат по некакви тајни црни канали, некакви средства, тоа така го имам слушнато тоа, но генерално, званично, од Европската заедница се забранети сите тие штетни чинители за растенијата, за животната околина и за, на крајот, за тај употребувач на тие средства. А тоа секогаш, е земеделскиот. Така, секогаш земеделците треба да се консултираат со стручно лице кога е во прашање употреба на било какви хемиски средства, бидејќи се работи за сериозност при не соодветна употреба. Точно тоа. Тоа што го рекувате е живода. Нематоцидите, може ли да ги користат сами? Нематоцидите. Сега, во поново време, постојат и посовремени нематоциди, кои со упутството може да се прочите и да се применуваат. Но, за мене, како прв нематолог во Македонија, знаејќи ја целосно начинот на примена и ефикасноста, треба консултација со стручно лице. Тоа го зборам. Едно е што пише во упатството. Но тоа го зборам од стручно практичен аспект, бидејќи нематодите ги следам подолго време, миграторните форми, бидејќи нематодата е црвче, кое не се гледа со голо око, а со стилетот врши убот на коренот, пушта еден токсин и тука коренот почнува да прави гуки и други непожелни работи и го пореметува физиолошкото нормално функционирање на коренот, а растението не расте и останува анемично. И тие миграторни форми, ако не се направи нематолошка анализа, да се види дека се во зоната на ризосферата, ние за многу кратко време ти имаат брз такви сензори, каде што при употреба нестручна на тој препарат, тие го чувствуваат мирисот и понираат доле на 80 сантима во почвата. Каде што отровот не стига или му минува дејството, да после известно време тие, кога
посадиш домата или краставица, тие повторно дојдат горе. Ние тоа го проучуваме многу години, сведоци сме на она тотална негрижа од страна на тој стручно практичен аспект од државните институции каде што требаше да се да влезе нематологијата како предмет, нематоцидите како основа за да не се шираат. Тие, јас одговорно тврдам сега дека барем во Струмичко и другите Гевгелиско, Валандовско, Богданскиот регион нема оранжерија каде што нема нематоди и причинуваат од година на година се поголеми штети. Во една од претходните емисии ние зборавме и за присуството на нематодите кај виновата лоза, посебно цифинемата и лонгидорос, ја имаме спомнато. Во Гевгелија, во лозарството, со професор Крњајич во своје време извршивме анализи. Во Кавадарци, во Валандово, во Струмица, значи Неготинскиот регион исто така, Велешкиот, нематодите кои пренесуваат вируси се присутни. И дел од чокотите што умираат, голем дел од лозарите се прашаат од што ми умира чокотот. И почнува да се шири тоа. А тоа е од присуството и начинот на исхрана на нематодата, тоа е во почвата, не се гледа со гол око и голем дел од лозарите, тоа би имам кажено, видат една-две лози. И вика професор, и вика, после 4-5 години гледам 10 лози се фатени. Значи, таа има експанзија на ширење. Таквото нешто, тие оази ги викаме, го има и во пластениците во Струмичко, посебно кај Тутунот, Иловичко, Штучкиот район, таму имав експериментални огледи за докторатот, посебно за Мелоидогинето, она што ствара гуки, Дитиленхосот, која е стебликова нематода, кое нешто го имам прикажано токму така. И не случајно денес, наместо новини од фитофармацијата, состојбата со нематодите. Кеја видиме состојбата со нематодите, тие проучување кои ги вршат долги години, кои треба да дадат смерница како да се спречи понатамошното ширење на нематодите. Да го погледнеме прилогот тука, па ќе се вратиме прилогот, па ќе искоментираме. Така. Во овие прилози кои ги ние припремаме, а се во интерес за земеделските производители, за проблемите во земеделското производство, секогаш се трудиме да доловиме она што е суштинско, од практично стручен аспект, и го на еден најпитом, најпрепознатлив, најразбирлив начин трансформираме, образложуваме со единствена цел едукација на земјоделецот да ја свати суштината дека овие едукативни емисии се од негов интерес за да има повеќе информации за проблемите кои се во земјоделското производство. Тоа го правиме бидејќи секојдневно импулсот од теренот го чувствуваме по основи на еден таков вистински пристап и контакт и изналогање на решенија кон таквите проблеми. Во повеќе наврати ние збориме дека во Република Македонија има навистина голем број на актуелни проблеми кои го загрозуваат земјоделското производство. И не случајно овој прилог што го даваме сега, кој нас од стручно-практичен аспект буквално не загрижува, е присуството или состојбата на нематодите во Република Македонија. Бидејќи случајот сакаше да прв токму посветам она моје научно, практично, целосно
искуство за фитопаразитните нематоди, морам да кажам дека на ниво на Република Македонија, со онаа следливост која имаме, ние имаме еден чин на се поголемо присуство за на нематодите, кое нешто, ако во своје време зборевме дека се некој формален проблем кој предупредува, мора да кажеме дека во последните години тоа е суштински проблем во тоа земјоделско производство. За фитопаразитите нематоди во Република Македонија многу малку се знае, а ние се потрудиме да по кратки црти дадеме еден чин, една информираност по однос на присуство на нематодите. Овде имаме материјал кој ова недела дојдоа земјоделски производители загрижени по однос на присуството на нематодите во производството. Тоа се корени од домати. Гледате и сами кое присуство на фитопаразитни нематоди се јавува. И таквиот корен не може да дотира храна на растението горе. Доматите остануваат ситни и штетите се големи од оној економски аспект. И мора да кажеме дека таквото присуство, ако пред 20-ти на години беше како потенцијален проблем за Република Македонија, мора да кажеме дека во целото производство тие се веќе суштински проблем, посебно во оранжериското производство. Нема оранжерија во Република Македонија каде проблем, каде нематодите не се проблем. И на еден начин мора да се свати една суштина дека треба да им се посвети големо внимание по однос на присуството на нематодите. Мора да кажеме дека оваа симптоматика, нематодите причинуваат различни симптоматики по однос на нивната појава. Што тоа значи? Тоа е симптом од мелоидогине, каде што токму на тоа јас ја бранев докторската дисертација. Тоа се нематоди кои причинуваат такви куки, еве такви деформации, такви хипертрофии кај растенијата, каде што го кочат коренот со нормалното функционирање, и тука имаме на вистина голем проблем со исхраната на растението, бидејќи коренот останува немокен врз основа на тие хипертрофии, останува немокен да дотира храна на надземните делови на растението. Само овој род мелоидогине, тука камерата може тоа да го види, ги имаме детерминирано мелоидогине аренарија, мелоидогине инкогнита, мелоидогине хапла, мелоидогине јаваника, мелоидогине наси. Тоа е навистина еден чуден чин на присуство на тие фитопаразитни нематоди кои ги причинуваат тие симптоми. А мора да кажеме со тие наши повеќе годишни испитувања и овој цртач кој го припремав на еден корен во почвата, сакам да подсетам за производителите кои делимично мој да може би дел од колеги да имаат сознание, но дел сигурно немаат, за присуството на фитопаразитните нематоди не само кај градинарските култури, туку и кај овоштарството, посебно за лозарството, тоа се однесува за Кавадаречкиот регион и за Гевгелинскиот. Значи во овошните насади од праска, кајсија, слива и така натаму, и кај виновата лоза која нешто значи многу. Ние сега тоа што го гледаме така нацртано
во една форма за препознавање, тоа е една основна работа. Тоа е мелоидогинето со оваа своја симптоматика која имаме нацртана. Ги имаме уште многу голем број на родови присутни во почвата, кои причинуваат штети на коренот. Гледаме нематодата од родот крикономоиде, криконема, тоа е ребреста нематода која причинува штета хранејки се од коренот. Ја гледаме пратиленхосот, една од најпознатата која предизвикува лезии на коренот, гледате и сами, они оштетувања. Тоа мора да сватите дека е 1000 пати увеличено, тоа со голо око не се гледа. Тоа е така хиперболично нацртано да се препознаат производителите дека нематодите ги имаме во голема мера во почва. Ја имаме хетеродерата која е една од најопасните, дел од неја е карантинска нематода, која има голема популација. Го имаме триходорусот, ротиленхусот, пиленхусот и две најопасни нематоди кои предизвикуваат пренесување на вирусот се лонгидорусите и ксифинемите. Овие две врсти во Кавадаречкиот, Гергелијскиот регион, во околината на Дојран, Пирава, цел Богданскиот регион, тука најново ги имаме, бидејќи со професор Крњајч, тука ги детерминиравме токму присуството на тие две врсти кои кај чокотите од виновата лоза предизвикуваат една рудиментација, една целосна блокада и коренот од винова лоза дава кратки нодуси, мало гросче и ред други работи кои на вистина прават голема штета кај лозата која треба да раѓа во големи не. Тоа се само мал дел од многуте присуства на нематодите, кое нешто е голема потенцијална опасност за растителното производство и на која треба, како што рековме, да му се посвети внимание. Овде гледаме еден со поголем круг една исклучива корисна работа. Нематодите од родот на Монохус. Тоа го имаме во Банско Струмичко, во големи размери. И тука имаме на вистина една форма. Тоа се предатори кои се хранат од фитопаразитите нематоди. И таквото нешто треба да биде еден подстрек за можна популација на производство на монофусите кои ќе ги држат под контрола фитопаразитните нематоди. За нив, по-конкретно, имаме многу да збориме. Еве израз на еден корен, типичен корен, како 1000 пати увеличена изгледа една циста, каде што се нематодите, женките, каде што тие со својата пихтијаста маса имаат на вистина голем број на инвазионни ларви. Така изгледа една женка од мелоидогине. Што е суштинско овде да кажеме? Најважното нешто е како и кој пристап треба да имаме ние за сузбивањето, значи препознавањето на нематодите и нивното сузбивање. Методите, бидејќи тоа повеќе од 20 години работиме на тоа, се како да се утврди присуството. Прво симптоматологијата треба да ја познава стручњакот, бидејќи секое нападнато растение, ако ја знаеме симптоматологијата, ќе видиме дека има присуство на нематоди. Затоа што тие симптоми се во почвата и ние со корењето утврдуваме дека имаме нематода. Но,
добриот познавач на стеблениот и надземниот дел, гледа анемичност на лисијата, жлебаста форма на стеблото, ситни плодови, анемичен развој на растенијата, слаби фотосинтетски активности, сето тоа е резултат од активноста на нематодите. И врз основа на тоа се утврдува присуството на таквите нематоди. И што е значајно? Овие нематоди од родот Мелидогине почнуваат со развојот, како и другите, со мали кругови, оази ги викаме, кои од година на година се шираат. И имам во Кавадарци, имам во Гевгелија, неготинскиот дел, према Велес имаме, вика професор, имав еден, два, три чокота, кои беа жгуљави, некако немаа развој, но сега имам проширување и се гледа тука веќе еден поширок круг на напад од нематодите. Тоа се токму тие лонгидорусови цифинемата, каде што кај виновата лоза го пренесуваат вирусот и почнува она активност на вирусот и чокотот не дава род, не дава квалитет и тука веќе имаме ние на вистина голема штета од таквото нешто. Накратко, како и на кој начин ги утврдуваме присуствата? Тоа е прва таква апаратура во Република Македонија. Тоа е методот на Фенвик, по кој се утврдува цистоликите форми на нематоди, со взимање на почва, испирање преку специјални сита и доаѓаме до резултат за присуство на тие нематоди, инвазионните ларви или цистите во почвата. И вториот метод е Остенбриков метод, ово е ој метод кој ги утврдува слободно живечките нематоди или оние нематоди кои се миграторни и кои причинуваат доста големи штети во ризосферниот дел на растенијето. Кога збориме за сузбивање на нематодите, мора да кажеме дека ова нешто е токму еден голем чин на недоволно познавање за методот на сузбивање на нематодите. Тоа подразбира еден пристап на некаква сигурност, а не пристап со принципи кои ги бара точно методологијата на утврдување на нематодите. Нематолошка анализа од ризосферниот дел се зима и од растителниот дел, во таквите гуки, ние со помок на изолирање, со помок на одделување на женски цисти, со помок на бинокуларот и микроскопот, ние утврдуваме присуството на кој вид е во почвата присутен. И со испирањето, со методолошкото испирање, утврдуваме кои популации ги имаме од нематода. Кога тоа се утврди, тогаш го имаме вториот чин на нештата, примена на одредено средство кое ќе ни даде добри резултати по однос на успешно сузбивање на нематодите. Мора да се знае дека нематодата има свој циклус. Пример сега, со заладување на времето, миграторните форми одаат длабоко и 80 сантими, подлабоко. Ние не можеме горе да вршиме третман со било каков нематоцид, тоа ќе биде џабе, а нематоцидите се и опасни по здравјето и доста скапи. Затоа, нематолошката анализа во фаза
на активноста на растението. Од ризосферниот дел и утврдување на присуството на нематодите, кога, со која количина, со инкорпорација во почвата, треба да се изврши третирањето за да се постигне саканиот ефект. Има многу методики. Има запарување, методики со запарување со топло вода. Меѓутоа тоа ако биде во тие 30 сантима, водата пример во Банско може да види 70-80 степени Целзиусови, се постига фантастичен резултат. Ако миграторните форми не се доле. Тоа го зборим од причина. Голем дел производители во свое време од нематоцидите, кои се сите во забрана, и мокапот, и дедесоилот, и рагбито, и вајдатот, и фураданот во свое време, дедесоилот, сето тоа беше едно од најопасните отровни компоненти, кои ги применувавме за сузбивање на овај нематодите. Сега, во поново време, мора да кажеме дека постои веќе еден доблеск кај луѓето. Тоа тука што го гледате, тоа е една навистина нова компонента која дава со своето правилна примена за нема килот ќе се слушне со правилната примена доколку се оди, тогаш верувајте само во едно дека ќе имаме фантастични резултати во успешната борба против нематодите. Затоа, нашата препорака од стручно практичен аспект, примената на било кое од средствата мора да се заснива на популацијата, на периодот кога треба да се третира, на количината од било кој нематоцид, како да се примени. Сите тие работи, бидејќи сега има и нови средства од органско потекло, кои на вистина заслужуваат внимание, ние може да со сигурност кажеме, со еден стручен, квалитетен пристап на примената на било кој нематоцид, може да се даде резултат. Значи, оној суштински дел, зимање на нематолошка проба, утврдување на популацијата, утврдување во ризосферниот дел каде и колку се наоѓа, се главните сегменти при апликацијата на било кој од нематоцидите за да го постигне овој резултат. И што е значајно тука? Она што во праксата е за жал уште мислена и нека. Се зима анализа, се утврдува колкава е популацијата. Се врши третирање, еве, нема килот како една фантастична творба од органско потекло кое го пореметува системот на развој на нематодите. А тоа и целта денес да се оди не со оние јаки отрови, него со такви творби кои се ефикасни, постигнуваат резултат без никакви резидуи и штетни творби по здравјето кај луѓето. Со еден збор, пристапот за успешноста за сузбивање на нематодите се состои токму во тоа да ние имаме еден пристап стручен, а за нематодите навистина многу квази стручњаци се јавија, многу индустрии нудат се и се што, сепак оние нечесни и некоректни постапки према земјоделскиот производител на превара со некои импровизиран нематоцид се нуди се и се што, а вистината е само една. Тој што ги знае нематодите, што е знае нивната физиологија, што е знае нивната биологија на развој и кои средства успешно ќе се покажат како ефикасни,
Тоа е навистина научна дисциплина, релативно млада, како фитонематологија, на која им посветуваме големо внимание и едноставно апелираме кон тоа да секој земјоделски производител не биде изманипулиран од било кој трговец, бидејќи сепак тие средства се доста скапи. Нашата препорака ќе биде секој земјоделски производител кој сака да има јасна слика во неговиот пластеник, во неговиот насад од винова лоза, во неговиот насад од праска, во неговото цвеќе, дали има присуство на нематоди кои може да причинуваат штета и секоја година да се шират, тоа го утврдува лабораторијата, го утврдува стручњакот и врз основа на тие прегледи се дава сугестија што, кога и како да се примени, бидејќи голем дел од средствата се применуваат со инкорпорација во почвата, со кое нешто се добива фантастични резултати во успешно сузбивање на нематодите. Ние за нематодите ќе имаме уште многу такви прикази, бидејќи тоа е големо поле на проучување, каде што имаме нови методики, нови врсти на нематоди, нови работи, кои нешто преку овие едукативни емисии ќе ги презентираме. А за нематодите во Република Македонија, мора да кажеме дека од година на година се е попроширена таа популација од фитопаразитните нематоди, затоа секој земјоделски производител кој има почетни појави на нематоди, тој треба подхитно, кога е уште мало жариште, мала оаза на појава, да ја санкционира за да не добие димензии, каде што ќе има и повеќе трошковник и поголеми финансиски издатоци за сузбивање на фитопаразитните нематоди. Затоа наша препорака е консултацијата со стручното лице за појавата и присуството на нематодите во насадот, од кој зависи самата екзистенција на секоја земјоделска фамилија. Професоре, сега согледавте, ја презентиравте состојбата со нематодите, гледачите има можност да слушнат за сето тоа. Еве порака за крај од емисијата. Пораката за тие долгогодишни мои испитувања. Невиновно е тој дослух на луѓето, верувам, нови, креативни, визионерски луѓе према аграрот, ќе дојдат на тие челни места да се свртат доле кон аграрот и да видат дека нематодите веќе голем дел од обработливите површини што се останати ги имаат зафатено и на нив било која култура да ставиш, производ нема да има додека нематодите не се уништат. Второ, тие површини кои се обработливи првокласни, а обично леките типови почва, се најлесна и најквалитетна средина за развој на фитопаразитните нематоди. И за тоа, неминовно е да се свати тој сериозен проблем за генерациите кои се пред нас, по однос на тие површини кои останаа, кои не се цементираа и прераснаа во индустријски зони, да се скрати тоа понатамошно давање на такви решенија и дозволи, и тие површини со нематолошки испитувања, со утврдување на присуството на нематодите, организирано да се санкционираат нематодите, бидејќи постојат понови средства што немаат таква токсичност како нематоцидите, а имаат голема ефикасност во успешно спречување на ширење на нематодите. Затоа постојат овај методи, само треба да постои и човек во земјоделието со визија за развој
и мотивација на младите земеделски производители да останат на своите површини, на своето огниште, да произведуваат храна и усмерувањето на било какви средства од Европската заедница да не биде шаблонски формално со центри и со други визби винарски и така натаму, да биде во базата на стварање на новиот производ, нетоксифициран, органски производ, што ќе одговара за европскиот пазар. А тоа може да се случи исклучиво со добра едукација и реализација на европски проекти што треба да дојдат за младите луѓе да сватат дека ќе бидат ценети и почитувани и добро мотивирани за производство на храна за нас и за европскиот пазар. Благодарам, професор. Благодарам. Почитувани, на крајот ова издание прво во 24-та на Агроспектар. Благодарам што бевте со нас. Се гледаме во секој четврток во текот на оваа година. Секој добро со нашата програма.